Секоја година стотици хинду девојки во Пакистан मर्जी से जो है ना इस्लाम कबूल किया है। се присилно принудени да го прифатат исламот. मुझे नहीं लगता कि वो खुशी से गई है क्या है उसे प्रेशर किया. Тие брзо стапуваат во брак со муслимански мажи и врските со нивните семејства веднаш се прекинуваат. Радио Слободна Европа разговараше со свештениците кои стојат за адменувањето на верата, зашто групите за човекови права велат дека се прави со принуда. Анализираме и зошто пакистанските пратеници не ги заштитиле малолетниците и не осигурале религиозните преобразби да не бидат принудни. There's no clarity. It shouldn't be an informal group of clerics, for instance, doing this. It should be the state doing this. Верската семинарија Даргаха Бахунди Шариф во пакистанската провинција Синд е еден од трите главни центри за преобраќање на верските малцинства во ислам. Тука беше пронајдена Симран Кумари, хинду девојка откако исчезна од куќата на незината тетка на 17 август 2020 година. थाने पे पहुंचा भी नहीं हूँ कि उसकी कॉल आई है कि आपकी लड़की हमारे यहाँ है. वो कहती है कि मैं इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ. Братот на Симран, Суни Кумар, се уште се обидува да го разбере сето тоа. Тој верува дека неговата сестра, за која вели дека страда од психолошки проблеми и оштетен вид, била киднапирана и принудена да се преобрати. Тој вели дека имала само 17 години. Семејството на Симран го сними ова видео кога им беше дозволено да ја видат, но тие не можеле да ја видат насамо бидејќи неа ја чувале службени лица од семинаријата. हम उसको समझाएंगे हमारे साथ रहकर तो देखे. वो उधर हम गए थे वो फुल प्रेशर में थी, डर रही थी. अभी आप उसकी वीडियो देखें वो लोग उसको इशारे दे रहे थे. Кога семејството се вратило дома, добиле нова видеопорака. Симран веќе имала ново исламско име, Ајеша, и сопруг муслиман. देखो ना, हमें जो हम वापसी आ गए थे फिर 1-2 घंटों के बाद उन्होंने वीडियो शो कर दी कि ये मुसलमान हो गई है, इसका निकाह भी हो गया है 2 घंटों में. अपने वर्षा के लिए, अपने पिछड़ों के लिए आप क्या पैगाम देना चाहती हैं? मैं उन्हें ये कहना चाहती हूँ मुझे तंग ना करें, मैं इनके साथ खुश रहना चाहती हूँ, मुझे खुश रहने दें. Следното утро судија издаде судски налог за заштита на Симран од незиното хинду семејство, законски блокирајќи ја можноста да ја вратат назад во семејството. Полицијата одби да го испита случајот. Само 10 дена порано во семејството имаше смеа, бидејќи Симран им ги даваше на своите браќа вообичаените алки за пријателство, познати како рахис, но за еден ден неа повеќе ја немаше. Семејството беше немокино. बस ऐसे समझो ज़मीन फट जाए हम उधर चले जाएं. आप यकीन नहीं करोगे, बस हम जहर लेने पे तुले थे. Вртоглавата брзина на исчезнувањето и преобраќањето во друга вера и бракот на Симран според пакистанските групи за човекови права се прави преку една вознемирувачка шема. Според извештаите, се проценува дека околу 1000 девојки и млади жени се присилно преобратени секоја година, претежно од хинду малцинството во земјата. They tend to be from a very lower economic background. In most cases, they don't have the resources or the means to sort of fight back or to resist these attempts on their women, on their daughters, on their children. Од 220 милиони жители на Пакистан, хиндусите сочинуваат околу 2% од населението, според владините податоци, или 4,5 милиони. Лидерите на хинду заедницата велат дека бројот е повеќе од 8 милиони. Повеќето живеат во провинцијата Синд, некогаш позната како тенџер за топење на религијата. Семејната куќа на Симран е во градот Мирпур Матело, во северната област Готки во Синд. Откако ќе го прифатат исламот во семинаријата Даргах Бахунди Шариф во близина на Дахарки, тазе преобратените често се носат во соседната провинција Пенџаб, каде што законската возраст за брак е 16 наместо 18 години во Синд. देखें इस्लाम कबूल करने वाले अल्लाह तबारक व तआला हिदायत देने वाला है.
Мијан Мохамад Джавад беше свештеникот кој стоеше зад преобраќањето на Симран. Тој вели дека таа имала 21 година и негира дека била под притисок. Тврди дека од 2015 година лично преобратил повеќе од 100 лица во исламската религија и ги отфрла сите тврдења дека биле киднапирани или насилно преобратени девојките. लेकिन ये सरासर झूठ है, फरेब है, धोखा है और इसके अलावा कोई हकीकत नहीं है। अगर इस तरह का कोई मामला होता तो वो कम से कम प्रूफ तो करते। तो मैं तो चैलेंज कर रहा हूँ। Еден очен хинду татко водеше правна битка од висок профил. Хари Лал тврди дека неговите две ќерки тинејџерки биле киднапирани во март 2019 година и присилно преобразени. Властите на крајот се согласија да го истражат случајот откако тој се закани дека ќе се самоубие пред полициската станица и видеото стана вирално. Лал вели дека додека тој бил далеко од дома, вооружени лица поврзани со семинаријата Дарках Бахунди Шариф ги киднапирале неговата 15 годишна ќерка Равена и 14 годишната Рина. नहीं रुका ना, उधर हथियार थे उन के पास। हमारे क्या है, मेरी घरवाली इधर से चली गई, उससे हथियार दिखाए, वो तो उधर बैठ गई और क्या कर सके। Сестрите се омажени со муслимански мажи кои наводно тврделе дека девојчињата имале 18 и 19 години. Равена, која сега го носи муслиманското име Асија, живее со нејзиниот сопруг Савдар Али и неговата прва сопруга. अब हम लोगों को तकलीफ तो कुछ भी नहीं है, हम लोग ऐसे रहते हैं बहनों की तरह। बस वहाँ पर आते थे ना, वहाँ पर आते थे, हम लोग मिले तो वहाँ पर रब्ता हुआ था, फ़ोन नंबर लिया था, फिर बात करते थे। फिर मैंने बोला मैं मुसलमान होना चाहती है। अच्छा ठीक है, तुम आओ, मैं आपको मुसलमान करूँ। Таа вели дека имало тензии со нејзините родители дома и дека таа и нејзината сестра биле привлечени од социјалниот и економски статус што го нуди приклучувањето кон муслиманското мнозинство. बस देखते थे वहाँ पर बहुत सारे मुसलमान बैठे हुए थे ना, वहाँ पर आते जाते थे, वहाँ से ख्वाहिश थी हम लोग मुसलमान होंगे। Во случајот кој се најде на насловните страници во Пакистан, Високиот суд во Исламабад пресуди дека двете сестри не биле присилно преобратени и им дозволи да живеат со своите сопружници. Пресудата беше поздравена како победа на Абдул Хак, кој е познат како Мијан Мита. 82 годишниот свештеник има политичко влијание низ северната провинција Синд и ја води богословијата Даргах Барчунди Шариф, која е позната како срце на контроверзните случувања. अगर सरवर कायनात हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ज़बरदस्त नहीं करना, तो हम कौन होते हैं? वो लोग इसीलिए कहते हैं कि वो लेते हैं कहीं से वो पैसे. Мита не покажа доказ за ваквите тврдења. Тој негира дека преобраќањата се принудни, но ги брани финансиските правни можности за да се спречат родителите да контактираат со нивните преобратени деца. जो मुसलमान होता है हम उसको तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, रोज़गार का बंदोबस्त करते हैं, उसको रहाइश का बंदोबस्त करते हैं। अगर लड़का है तो उसके शादियाँ कराते हैं, अगर लड़की है तो उसको भी मतलब खावंद देते हैं. И без оглед на околностите на промена нема враќање назад. नहीं सवाल ही पैसे, मुसलमान हो गई ना, तलक टूट गया. ये छोटी वाली ये Скапата судска битка да ги вратат неговите ќерки ги исцрпи скромните заштеди на Хари Лал. Тој и неговата сопруга остануваат скршени. हम कुछ नहीं कर सकते और रोते हैं, बस और क्या करते हैं, माँ रोती है, मैं रोता हूँ। रीना और रोहिणी को बहुत याद करते हैं हम। Случајот со Равена и Рена сепак предизвика истрага од Комисијата за човекови права во Пакистан. Во извештај од 30 страници комисијата дава неколку препораки. Се повикува на подобра евиденција на родените во руралните области, да се дозволи законска возраст од 18 години за верски преобраќања и да им се одземе правото на овој процес на муслиманските свештеници. It should be the provincial government authorizing the conversion. That process needs to be regulated, and whenever there is a hint of coercion, when there is this hint of force, then those matters need to be criminalized. Лал Чанд Малхи е хинду член на парламентот на Пакистан. Тој е во владината комисија која го разгледува прашањето за присилно преобраќање. I am insisting on two things: one, defining forced convenience; number two, law on convenience. Но свештениците блокираа неколку претходни законодавни обиди да се постават ограничувања за возраста на преобраќањето. लेकिन जो मुल्क इस्लाम के नाम पे आज़ाद करवाया गया, उस मुल्क के अंदर इस तरह के कानून नहीं चलेंगे, क्योंकि उन्होंने कोशिश करके देखी, उन्होंने यक राय से सब
लोगों ने ये नहीं सोचा कि हम अपना ईमान खराब कर रहे हैं। Сепак, некои пакистански хиндуси велат дека имаат добра причина да ја напуштат својата вера. Тие се преобраќаат за да избегнат дискриминација или сиромаштија во која живее огромното мнозинство хиндуси во провинцијата Синд. कभी ऐसा कोई मुश्किल वक्त भी आ जाता है। जब मेरी पहली डिलीवरी हुई थी तो मेरे पास पैसा नहीं था। Многу пакистански хиндуси се родени со наследени проблеми од семејството. Тие ги наследуваат долговите на своите родители и им е судено да работат за собствениците. Но некои муслимански свештеници им нудат излез од таквиот живот. तुम कन्वर्ट हो जाओ, तुम्हारा कर्जा माफ। Кришан Шарма е хинду пратеник во владеачката пакистанска партија Тахрик е Иснав. Тој вели дека системот на хинду касти води и до дискриминација, оставајќи ги хиндусите од пониска класа да се борат да најдат вработување и сопружници. लेकिन जो विद इन हिंदू कम्युनिटी में जो कास्ट सिस्टम है, इंटर कास्ट मैरिजेस नहीं होती। नतीजे में हमारे पास चॉइसेस कम हो जाती हैं अपने बच्चों के रिश्तों के लिए। Други се преобразуваат за да избегаат од лоши бракови, како што е пример со 35-годишната Сейджал. Таа ги оставила својот сопруг хинду и 3 керки за да стане муслиманка, менувајќи го своето име во Алиеза. यहाँ से लड़कियाँ गई थी ना, मैंने नेट पे देखा, अखबारों में देखा ये बाबा मदद करेंगे, इसलिए मैं अपने बाबा के पास आ गई। Се додека Пакистан не го регулира процесот, верските преобраќања ќе продолжат да предизвикуваат сомневања за принуда. Харилал и неговата сопруга се откажаа од обидот да се повторно заедно со Рена и Равена и се грижат за безбедноста на нивната 3-та керка. आ जाए बंदूकें रख के उठा के ले जाए, हम क्या करेंगे? हम तो कुछ नहीं कर सकते ना। Суни Кумар верува дека неговата сестра Симран премногу се плаши да го напушти сопругот или да сведочи дека била присилно преобратена и омажена. Таа наводно е бремена. Кумар преку судски процес се обиде да ја врати својата сестра во семејната куќа, но случајот беше отфрлен. Тој вели дека неговата сестра го предупредила дека може да биде убиен доколку продолжи со борбата и го замолила да го напушти Пакистан. Но Кумар е решен да продолжи со правната битка. लड़की हमको दे, हम लड़की को समझाएं, एक हफ्ता लड़की हमारे पास दे, हम लड़की से पूछें अगर वो इस्लाम कबूल करना चाहती है तो बेशक करे, उसमें हमें फोर्स नहीं है, ठीक है, लेकिन ये शादी गैर कानूनी है। Во 2020 година Стейт Департментот на Соединетите држави ја прогласи Пакистан за земја со особена загриженост поради кршење на верските слободи. Тоа обвинение беше отфрлено од пакистанската влада. Но хинду, сик и христијанските малцинства остануваат и понатаму ранливи, особено девојчињата и младите жени од тие заедници. Повеќе семејства ќе бидат распаднати, предупредуваат групите за заштита на правата, освен ако не им се обезбеди заштита и моќ од правниот систем што ги фаворизира муслиманското мнозинство и свештениците кои ги вршат преобраќањата во ислам.